Благодарност на Аллах за оджелне, како што му доликува на Господар на сите светови владар на судниот ден. Салават и селам на неговиот пејгамбер и миленик Мухаммед саллаллаху алейхи ва селам, на негова чесна фамилија, верни асхаби и сите доследни следбеници кои искрено го следат, го практикуваат и го живеат овој дин. Аллахуме амин. Ова денешна худба ја започнувам со дова на Аллах Азе ва Джелле. О Аллах, ние сме слаби, а ти не почести со деца, а ние не знаеме да воспитаме деца. О Аллах, ти не почести со пари, а ми не знаеме да менаджираме со овие пари. О Аллах, ти не почести со бројни благодети, а ми не сме свесни за овие благодети кои ни ги даде. О Аллах, ти не почести со Ислам, да биде наша гордост, а ние постанавме срам за овој дин. О Аллах, ми не сме способни и можни да упатиме никого. О Аллах, упати го овој умет. Аллах, сочувај го од злото, отвори му го очите и дај му секое добро, ја Аллах. Нашиот говор, нашите хутби, никој пат нема да влезат во срце ако Аллах не сака некого да упати. И во време на пејгамбер салаллаху алейхи ва селем, пејгамбер беше меѓу асхабите, имаше мунафици, имаше и неверници, имаше они кои војуваа против него. И Аллах азе ва джелле му рече: «Иннека ла техди мен ахбебт». Ти не можеш да упатиш никого кого Аллах не сака. «Валакин Аллах јехди мен јеша». Аллах упатува кого сака. Затоа фала на Аллах азе ва джелле за упатство, што ни подари дин Ислам, што ни подари Куран Устав, што ни подари Мухаммед Аселем, наш водич, лидер и пејгамбер, а Аллах да биде наш господар. Аллахуме амин. Аллах Азе ва Джелле го знае срцето, а вие ги слушате зборовите. А човекот никој пат не може да окаже на што е во срце, бидејќи емоциите, пример, да видиш еден аджија кај што плаче пред Кјаба, или една жена од 130 години од Алжир во Кјаба, како се чувствува, тоа не можеш да го платиш, тоа не можеш да го опишеш. Треба да доживееш нешто. И Исламот, джумата, намазот, рамазанот, некои работи треба човек да ги доживее. Колку да му зборуваш, зборовите си само средство кое може да влезе некому од уво, да излезе во друго уво, некому од уво да влезе во срце, инша Аллаху Таала. Ние се научаме во најсаканите денови од овој дунјалук, се научаме во ден кој се вика Јаум Тарвие. Јаум Тарвие, а плюс денеска и джума, а плюс е и ден на Зулхиџа. Вели Ибн Хаџар Аскалани, еден голем исламски научник, кога ќе се споја и джума, и ќе се спојат овие денови се Зулхиџа, 10 дена пред Курбан Байрам, и плюс денеска Јаум Тарвие, а што е Јаум Тарвие? Значи ден на припрема и напојување, бидејќи денеска суннет на пејгамбере аџиите да ја напуштат Мека и додат во Мине, додат да се припремат, да се одморат за утре са бајле да одат да стојат на Арафат. Јаум Тарвие се вика. Тарвие од арабски ривае, значи како поење со вода или одмарање. Е сега овие благодети, овие се големи работи. Ние ќе зборуваме во 10 точки на брзина, бидејќи знам немаме сабур, а ве сега ќе почне европско или првенство и до еден месец ќе трае, и утакмица ќе трае по 2 сати, нема проблем, нема проблем. Ама од џамија една минута воѓа да продолжи, за него е проблем. Али хајр иншаллах, Аллах нека даде упатство, Аллах дај упатство, Аллахуме амин. Ден на Арафат. Мораме да зборуваме за утрешниот ден, бидејќи не сме аџи. Па Аллах Азе ва Джелле ни дал некои други работи. Во 10 точки што значи Арифе. Оној кој ќе ги научи овие 10 точки, тој нема утрешниот ден да го препушти и тој и негова жена и деца и фамилија без пост. Јас сум убеден оној кој има иман или кој има искра од иман. Прво, Аллах се заколнал. Аллах се заколнал во утрешниот ден.
والفجر والليالي ناشر والشفع والوتر. И жими зората. И десетте ночи, и парниот, и непарниот. Вели Ибн Аббас, парниот е 10 Зулхиџа, а тога е Байрам. Непарниот 9-ти, тоа е ден на Арифе. Значи тоа е ден на Арафат, а тоа е утрешниот ден. Второ, во утрешниот ден, на 9-ти Зулхиџа на Арафат, Алла ја потполнил ова вера. Ова е голем дар. Ја потполнил ова вера. Како ја потполнил? Еден евреин, дојде кај Омера, ради Аллаху Анху, и му рече на Омера, инне фи китабикум аје, лео незелет алейна лјахуд, лет тахаднахо ида. Вика, во вашата книга има еден ајет. Ако ние имавме таков ајет, што е реченица? Стих. Ако ние евре имавме таква реченица во наша книга, ние тој ден ќе го зедовме за празник. Најголем ден. Не ден на револуција, не ден на државност, не ден на татковојна. Нешто поголем, најголем празник. И Омер вели, кој е тој ајет? Рече, ел јаума акмелту лекум динекум. Вели Алла. И јас денес ја потполни вашата вера. Ва атменту алейкум ни амети. И го усовршив мојот благодат врз вас. Значи, верата ви ја комплетирав. Што значи ви ја комплетирав? Ви дадов се во неја. Се во неја. Ти интересира трговија? Имаш трговија. Економија? Економија. Ти интересира воспитување на деца? Бујрум. Ти интересира ахирет? Бујрум. Ти интересира дженет? Бујрум. Се има. Цела вера усовршена. Се има во неја. Во атмемто алейкум немет и ви дадо многу, многу благодети. Некои ги гледате, некои не ги гледате. Во радиту лекум ул исламе дина. И задоволен сум што исламот е ваша вера. Вели Алла. Ди Алла, што те создал и вели, задоволен сум со тоа што си муслиман и да ја чуваш ова вера ислам. Ние димаме евреите, ваков ајет, ние ќе одедам празник. Омер што му вели, инни ле алем, ја вика знам, кога и каде објавен тој ајет. Тој ајет е од Сура Маиде. Трети ајет е објавен во ден на Арафат. Е објавен на Арафат и во ден на Џума. Така се поклопило да биде и ден на Џума и да биде ден на Арафат. И Арафат, и утрешниот ден, и Џума, ке нас муслимани е празник. Ние пак ги празнуваме. Кога викаме ги празнуваме, ше не одначе че биде. Што е празнување? Празнување значи го му одаваме хакот. Го одбележуваме со ибадот, со служба на Аллах за оджелле. И тоа ше врејнот замолче. Трето, вели пејгамбер селем, јауму арафа, ва јауму мина, ва јауму ташрик, ејдуна асл ислам, хадис Ахмед, хадис Сахих. Денот на Арифе, денот на Байрам, и трите денови од мина, зашто овој Байрам има 4 дена. Пример, недела е Байрам, прв ден. Тој се канарски јому нехар, ден на колење, колење курбани. И плюс три дена мине која се фрла каменчиња, значи понеделник, вторник, среда, тие се 4 дена. Ајдуна лихал ислам, тие се празници за нас. Денови на јадење, на пиење, на уживање, на зијарет, на посета, на добро. Четврто, оној кој ќе пости утре. Вели Мухамед салем, во хадис Абу Катаде, хадис Сахих, го праша Расулуллах са селем, ја Расулуллах, што имаме ако држиме утре? Ан јауму Арафа. Ахтасибу аля Аллах. Се надевам кај Аллах, у кој ќе го пости утрешниот ден, ен ју кафира сенелети каблеху во сенелети бадеху. Аллах Азе ва Джелле, кој ќе го држи утрешниот ден, а оној кој вика ла ила ила ла, не смеја да препушти шанса. Не смеја да препушти мусман шанса. Аллах ќе му прости гревови од минатата година и гревови од идната година. Кои гревови? Меѓу те, меѓу Аллах. Кои гревови? Мани гревови. Гревови спрема луѓе. Не ти простува Аллах. Ова сме кажали да пати. И го повторувам да пати. Гревови спрема луѓе мора да бараш халал од луѓе. Мора да подмириш сметка со луѓе. Мора да им признаеш. Ако некому си зел нешто, ја се чудам,
на мусульман да му нанеси штета на мусульман. Ла барара вала дирар. Вели пенја селем, ако си мусульман, не смееш да наноси штета ни себе, ниту на друг. Пиди, ова само грешиш. Ако си мусульман, ла барара, не смееш да наноси штета ниту себе, ниту смееш на друг. Ако му нанесеш, тоа треба да биде несвесно, не знаејќи и на крај да побараш Аллах. А ми сите грешиме. Аллах да ни прости. Значи, утрешниот ден ги простува гревовите од минатата и од иднаго. Значи, 2 години гревови. Пето, во денот на Арафат, или на местото на Арафат, кој е околу 22 км далечен од Мека, каде што ќе престојуваат утре аджиите од целиот умет, Аллах Азза во Джелле го зел завет. Ова би сакал валла и муслима да прочита што ќе завет. Во сура Аль-Араф вели Аллах, и Аллах зеде завет мин зурријети бени Адем, од потомството на Адем. Го створил Аллах Адема и потоа поминал со рака по неговата кичма, а тоа се случило на Арафат. И излегле сите потомци, ја и ти, нашите души, се до судниот ден. Аллах знае колку милиарди. И Аллах рече, елесту би раббикум. Елесту би раббикум. Дали сум јас ваш господар? Калу беле, рекоа да. Секоја душа во себе пресвадичила дека Аллах е наш господар. И муслимани, и евреи, верите, потоа во учето ги создале. Верата една во Аллах, Аллах е еден господар. Значи, утрешниот ден сме дале завет дека ќе веруваме во Аллах. Аллах вели, енте кули омел кијамет инна кунна нхава гафилин, немај на судни ден да речете, па не знаевме. Како не знаеш? Погледни во небо, кој го создал небо во? Погледни кој тебе, воздухом што дишиш, кој го создал? Значи, све ова укажува дека Аллах е наш господар и треба да му чиниме ибадет. Шесто, вели Пејгамбер селем, мамин јом, нема ден во кој Аллах ќе ослободи толку луѓе од џехенемски оган, како денот на Арафат, како утрешниот ден. Нема ден во кога Аллах ослободува толку од џехенемски оган, како утрешниот ден. Како ослободува? Значи, Аллах ќе ни запише, инша Аллаху Теала, Аллах да не запише да бидеме ослободени од џехенем, а тоа ќе го направи која ќе ни ги прости гревови и ќе настави во дженет, инша Аллаху Теала. Седмо, Аллах утре се фали на жителите на небо со жителите на земја. Инна Аллах ле јубахи би ехли Арафат ехле сема. Вели Пејгамбер алајхиссалам, утре Аллах се фали со оние кои престојуваат на Арафат, на жителите на небо. Кои е жители на небо? На мелеците. На најдобрите створенија. Ми кажа, о, мелеци, погледнете ги луѓево. Дојдоа испрашинети, исчупани, испотени, изморени, напуштајќи ги своји фамилии, трошејќи имот заради мене. О, мелеки, бидете сведоци, дека јас им простив нови луѓе. Седмо или осмо, Ел-Хаджу Арафа, рекол Пегамар. А дживокот Арафат. Се да правиш, ако не си утре на Арафат, за оние кои сачи, немаат аджилак. Значи, целиот хадж е Арафат. Девето, вели Пегасем, хайру дуа, дуа јому Арафа. Најдобар ден во кој довата е вредна и важна и значајна, е утрешниот ден. Најдобра дова е дова на Арафат, утрешниот ден. Има ли човек кој нема потреба? Има ли човек кој нема некоја желба? Еве ти ја шанса, еве ти ја прилика. Утре се отворени небеските врати, утре најдобар ден да направиш дова на Аллах, моли го Аллах за твоите потреби, за твоите желби, а најголема дова која е? Која се зборува за хач, за хач, и Аллах вели, «Ва мин хуме је кул», и има луѓе кои викат, «Аллах, дај ни добро на дунја». Ама има луѓе кои велат, «Аллах, дај ни добро на дунја», «Аллах, дај ни добро на ахирет», и чувај не од казна во ахирет. А тоа е Раббена атина фи дунја хасана, во фил ахирети хасана, во кина азабена. Аллах дај ни добро на дунја, дај ни добро на ахирет и чувај не од казна. Аллахуме амин. Ова дова Раббена атина да се учи многу. И последно, хадис Мурсел. Хадис Мурсел, значи, го пренесува Табеин, директно од Пејгамбер, од Талха ибн Убейдулла, го бележи има Малик во негова мувета, дека рекол Пејгамбер алейхиссалам, ма рује шејтан. Не е виден шејтанот, толку лут, толку бесен, толку нервозен, толку понижен, како денот на Арафат, како утрешниот ден, бидејќи Аллах Азва Джелле ќе му прости на аджиите, ќе им се смилува, па шејтанот тоа не го посакува. Ове беа брзи на блиц кажување
за утрешниот ден. Затоа го молиме Аллах Азза ва Джелле. Аллах Азза ва Джелле да внесе, да инсталира иман и дин во луѓе. Аллах Азза ва Джелле да не упати, да ни покаже патот на вистината и доброто. Она што е добро, да го правиме. Она што е зло, да го клониме. Аллах Азза ва Джелле да ни го несе патот за дженет, а да го далече од нас секое зло, секоја лоша мисла и секое зло дело. Аллах Азза ва Джелле го молиме, Аллах Азза ва Джелле да ни ги прими наши ниети и наши добри дела,